Το κλίμα έτσι να μας, το κλίμα. Πολύ καλό. Σχεδόν έτσι πανηγυρικό. Την γραβάτα δεν την έχετε μαζί σας; Την έχω πάει. Πάντως Είδατε τον κύριο Ζάεφ συγκινημένος. Ο Ζάεφ ήταν ιδιαίτερα συγκινημένος, δηλαδή ήταν εκεί. Ήρθανε και σχεδόν οι περισσότεροι βουλευτές του. Ήταν έτσι ένα πολύ... Έμοιαζε λίγο με τραπέζι γάμου. Можеби се надеваат дека следните фази од процесот ќе бидат мирни, како што денеска се мирни езерските води по кои пловат. Но предизвиците и на двете страни во следните месеци се големи, па речиси сигурно следува разбрануван политички период. Внимателното читање на договорот, што вчера го потпишаа Димитров и Коцијас, води до заклучок дека потписот на Иванов не е круцијален во оваа фаза од процесот. Дали референдумот ќе биде консултативен или задолжителен? Ќе одлучиме веројатно во процесот што доаѓа пред нас, Уставот ги дава двете варијанти. На тој референдум ќе гласам против овој таканаречен договор. Од аспект на лидер на една партија, директно, значи, повик до граѓаните активно да не го поддржат договорот на тој референдум и во двете случаи исклучува бојкотирање. Дали ИПП работи со Нова демократија или со ВМРО-ДПМНЕ кои се против договорот со Грција? Да.